Слово обраќање. Сакаме да го кажеме нашиот проблем и јавно да изразиме незадоволство од нашата состојба. Ние овде присутните, заедно со повеќе други колешки, кои оправдано не можеа да бидат овде, бевме вработени со договор во градинката Прва радост во Василево. Работевме професионално и со љубов. Бидејќи се работи со деца, секој од нас се поврзува со својата група и со секое дете поединечно. Дури вложивме и дополнителен напор, кога поради отпуштање не достигаше персонал, само со една цел – градинката да функционира беспрекорно. Но пред неколку дена бевме едноставно известени дека нема да има потреба од нас, затоа што договорот истекува, а на наши места се вработени нови лица кои не се соодветни. Залудно беше надежта во ветувањето дека без разлика на национална, партиска и друга определба нема да има отпуштања. Да го подсетиме, градоначалникот, господинот Маријан Јанев и пратеникот Сашо Атанасов, дека и ние имаме семејства и своји деца, а тие самите се запознати со тешката семејна состојба на некои меѓу нас. На крај се надевам дека ќе престанат отпуштањата.